محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، محمد. Poćite внимание на твоите дела, на твојот однос према Аллах џелле џалалуху. Драги браћа, Пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем во една прилика застана покрај гроб. Овој хадис го бележи Ахмед, го бележи Тирмизи, го бележи Ебу Давуд. Застана Пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем покрај гроб. Фабека. И почне да плаче. Неговата брада се намокри. Дури местото каде што беше пред него, и тоа се намокри од солзите на Пејгамбер со селјан. И потоа им рече на асхабите, потоа им рече на присутните, на оние кои беа околу него, им рече: «Ли мисли хаза фаиду?» За ова нешто подгответе се. За гробот подгответе се. Каде и да одите ни села земја, ќе се врати одите во вашето вечно престовалиште, во гробот. Гробот е наша вечна куќа. Меѓутоа, драги браќа, гробот не е одморалиште. Гробот не е одморалиште. Гробот е прва станица од станиците на Ахирет. Од тука започнува патешествието кон Аллах џелле џалалу. Вели Муджахид, еден од нашите добри предходници, вели: кога човекот ќе биде поставен, спуштен во гробот, аувелу ма јукеллимуху, прв кој ќе му се обрати во гробот, на умрениот кој ќе биде спуштен во гроб, ќе биде самиот гроб. Самата земја, самата дупка, таа прва ќе проговори. Па ќе му рече: «Ене бейту дуд», јас сум куќа на црви. «Ене бейту лахше», јас сум куќа на осаменост. Јас сум куќа на казна. «Ене бейту зулме», јас сум куќа на темнина. «Хаза ма адетту леке», ова е она што ти го припремив за тебе. А ти, човеко, што си припремил за мене? Гробот ќе ни го рече ова. Што сме припремиле ние за гробот? За средбата со Аллах џелле џалалуху.